Политичките партии кои што до сега беа во коалицијата Обнова на Македонија остануваат, но исто така има политички субјекти кои што преговараат со нас. Нашите позиции се јасни, принципиелни, од тие позиции одстапување нема, така што го слушнахме ставот, барањата кои што се од страна на различни политички субјекти кои што преговараат со нас, ние нашите позиции ги презентиравме, така да отплика на тоа се сведува дискусија. Имали некои од партиите на албанците? Па во моментот мали се шансите да има таква партија. Предизборна, да, а постизборна, рековме да почекаме да се случи најголемата победа во независна Македонија, коалицијата на ВМРО-ДПМН, Обновата на Македонија со народот, а потоа се разбира доколку на политичка основа и проектна основа имаме било какво мечирање со било кој политички субјект, тука сме подготвени сме да разговараме и да создадеме една коалиција.